Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3, емитуваме вести. Денеска е третиот ден на Рамазан Байрам. По повод празникот, исламскиот верски празник Рамазан Байрам, денеска представници на Македонската православна црква, Дебарска парохија, му честита празникот на дебарскиот муфтија Хаджи Рамазан Ефенди Хаса. При тоа беше оценето дека соработката меѓу исламската заедница и православната црква се на високо ниво. Денеска на третиот ден Рамазан Байрам, делегација на Македонската православна црква, Дебарска парохија, предводена од одецот Миле Ангеловски, престојува во Дебарското муфтиштво и на муфтијата Рамазан Хаса му го честита Рамазан Байрам. На средбата нагласено е дека по традиција односите помеѓу двете верски заедници во Дебар и регионот секогаш биле на високо ниво. Средбата помине во пријателска атмосфера и нагласено е дека пораката на Дебарското муфтиштво и Дебарската парохија е овие традиции на соживот да продолжат и кај неовите генерации. Разговорот проследен со традиционалната байрамска баклава беше искористен за понатомошните односи меѓу двете верски заедници. Како и секоја година по традиција во нашиот град во Дебар и ова година во нашето муфтиство присува делегација на Македонска православна црква на чело со господин Миле Ангеловски, со неговите соработници, како и локалниот медиум Канал 3. Кога другите стојат индиферентни кон толеранцијата, единство и со животот на народите, тогаш ние доаѓаме до израз, доаѓат до израз веските постулати, како и свете книги и нивната порака. Ние денес сме тука, заедно за да им покажем на сите дека улогата и вредноста на овие верските празници е да ги се оединат луѓето да изградат мостови на разбирањето и со живот и да создадат услови за равноправен и сигурен живот меѓу луѓето. Не сакам повеќе да должам, но апелирам верските празници да не ги злоупотребуваат они кои не го сакат со живот, каде и да се. Затоа што веските прописи порачуваат единството, толеранција и соживот меѓу народите, без разлика на веската и националната определба, затоа што сите луѓе имаат исто една потекло од еден татко и мајка. На крај, ова што кај нас се случува во Деба, сакам по овој пример да се водат би другите држави во Северна Република Македонија. Благодарам. Во својата изјава, отец Ангеловски исто така рече дека Дебар секогаш бил добар пример за соживот и почитување. Најпрво би сакал да ја честитам светиот Рамазан Байрам, да, празникот, со желба за благосостојба, мир, напредок во вашата работа и во вашата, кај вашите верници. Нашата традиција ни налагат како и секоја година, така и оваа година, онака како што сме поучени од минатото, си ја продолжуваме традицијата со посета на вашите муслимански празници, исто така и вие на нашите христијански празници. И онака ќе, онака баш како што ни налагат и нашата религија, онака како што кажал и Господ Исус Христос, возлюбете го својот ближен како и себе си. Во тие зборови сака да кажете дека без разлика на нашата верска или национална припадност, сите сме едно пред Бога и Господа. Така, уште еднаш би ви честитал празникот за многу години. На секој верски празник, без разлика кој да е исламски или православен, во Дебар има редовни средби на представници на верските заедници. Така и беше за овој Рамазан Байрам, а така ќе биде и за другите празници, кои следат, вела представниците на верските заедници. Синеќа во Центарот за култура во Дебар стартуваше второто издание на Куклениот театар, фестивал кој годинава по втор пат се одржува во Дебар. Учествуваат театри, куклени театри од нашава земја, Турција и Албанија. Второто издание на фестивал на куклените театри Дебарска кукла стартуваше синоќа во Центарот за култура во Дебар. Фестивалот го отвори директор на фестивалот и председател на Сдруженијето Арт Култ 57, Арбен Јајага. Првата представа што беше прикажена синоќа беше Леко на царот во изведба на куклениот театар од Поградец. Организаторите на фестивалот најавија дека на фестивалот учествуваат драмски представи на куклени театри од нашава земја, Албанија и Турција, кои имаат представи на македонски, албански и на турски јазик.
Според програмата на фестивалот која изнесе директор на фестивалот, денеска и утре ќе следат по две представи, и тоа денеска на програмата е театарот за деца и млади од Скопје со представата 12 месеци, а потоа на театарот Метропол Тирана со представата Исто како тебе. Утре во центар Жупа Напладне ќе биде представата на куклениот театар од Истанбул, Турција, насловена Лекарот Карадјос, а попладне на завршувањето на фестивалот ќе се представи театарот на Лежа, Албанија, насловена Прославуваме заедно. Фестивалот е финансиран од страна на Министерство за култура на Република Северна Македонија, Општина Дебар, Општина Центар Жупа и одредени компании од Општина Дебар. Една од насоките на кои и во наредниот период ќе посвети посебно внимание Општината Дебар е соработката со Општините надвор од нашава земја. Меѓу другото се истакнува во оценките дека соработката со Општините надвор од нашава земја е од големо значење за Општина Дебар. Во рамките на соработката на Општина Дебар со Општините во неколку земји од светот, со кои веќе потпиша меморандум за соработка во наредниот период, се очекува оваа соработка да се продлабочи. Ова е покрај другото го најави новиот градоначалник на Дебар, доктор Хекоран Дука, по победата на локалните избори. Истото го потврди и за време на средбата што имаше со косовскиот амбасадор во Дебар. Обшта оценка е дека можно да се зголеми бројот на Општините со која нашата општина соработува. Општина Дебар до сега има потпишано меморандум за соработка со Општините Капакли во Република Турција, со Општината Дјаково во Косово, со Општината Лом во Бугарија, со Општината Иф во Франција, како и со Стейт Айланд во Соединетите Американски држави, каде што живеат околу 15.000 дебарски селеници. Според најавите може да се очекува соработка и со Општините од областа Венето во Италија, како и со Општините од другите држави во соседството. Инаку досега соработката на Дебар со наведените општини се реализираше во сферата на културата, образованието, стопанството како и во други сфери. Тенденција е да се прошири соработката, особено со општините, каде што живеат и работат нашите сограѓани. Во општина Маврово Ростошина, рурална општина која во основа се темели во својот развој во стратегијата на развојот кон она што значи туризам, се преземат нови активности во врска со реализација на проекти во сферата на инфраструктурата. Градоначалникот на Општина Маврово Ростоше Медат Куртовски и представници на компанијата Лабино Трейд од Гостивар потпиша договор за изградба на подпорни зидови во селото Жировница. Градоначалникот на Општината соопшти дека станува збор за проект во висина од 6,7 милиони денари. Со подпишување на овој договор, деновиве ќе започнат градежните активности, прво со ископ на земиштето, а потоа бетонирање. Со овој зафат фактички се создава паркинг простор во ова село кое е едно од најголемите во општината, што досега селото го немаше. Паричните средства се обезбедени од собствени приходи од буџетот на општината. Почитувани гледачи, една информација која навистина дава надеж дека нема да имаме проблеми со заразните заболувања, посебно овие кои се поизразливи. Имено од последните две недели не се забележани случаи на заболени од морбили во Општината Дебар и Центар Жупа. Ова информација денеска ни ја сопшти специјално за Телевизија 3. Првиот човек на Единицата за јавно здравје во Дебар, епидемиологот доктор Ментор Мелја. Последните денови во Дебар и Жупа не се забележани нови случаи на заболени лица од морбили. Раководител на Дебарската единица за јавно здравје, епидемиологот Ментор Мелја, вели дека стивнува појавата на нови случаи на морбили. За среќа, последната недела не се регистрирани нови случаи на ова заразна болест во општините Дебар и Центар Жупа. Мелја додава дека и покрај смирувањето на состојбата со ова заразна болест, за која во нашава земја е прогласена и епидемија, сепак во општината за заинтересираните лица се врши вакцинација и тоа бесплатно. Вакцинирани се последните две недели 120 лица. И покрај смирувањето на состојбата со морбили во наведената здравствена институција, истакнува дека будно се следи здравствената состојба во двете општини од нашиот регион. Почитувани гледачи, беа тоа вестите од нашиот регион. Сега информација од нашава земја. Председател на владата Зоран Заев ја започна дводневната работна посета на Брисел, каде оствари средба со председател на Европската комисија, Жан-Клод Јункер, пошто се одржи и заедничката пресконференција, на која учествуваше Еврокомесарот за проширување и соседска политика, Јоханес Хан. Во својот дел од обраќањето на пресконференцијата, Јункер му честиташе на Заев и на целата држава за историските чекори, преземени од во предходните две години и нагласи дека земјата е светол пример во регионот и пошироко.
Јункер истакна дека Северна Македонија подготвена за следниот чекор, за отварање на преговорите и тој ќе ја брани земјата и овој став секогаш. Еврокомесарот Хан во неговата изјава на конференцијата за медиумите во Европската комисија во Брисел нагласи дека Северна Македонија ги исполни сите задачи што беа побарани од неа и дека сега е на ред Европскиот Совет да го исполни ветувањето од минатата година и да го потврди датумот за отворање на поглавијата и со тоа да ја направи Република Северна Македонија гарант на мирот и просперитетот во регионот. Председател Јункер и комесарот Хан заеднички констатира дека е направен огромен прогрес во реформите во земјата, дека сега е време Европската Унија да испорачи и дека во раците на Унијата е да се гарантира мирот и просперитетот во регионот. Заев изјави дека минатата недела Северна Македонија го добила најпозитивниот извештај до сега, откако сме држава, кандидатка за членство, со чиста и безусловна порака на Европската комисија за почеток на преговорите за членство. Премиерот рече дека земјата е пример за соработка и пријателство во регионот, а на внатрешен план обштество што покажува политичка зрелост и европски манири. На 2700 припадници од армиите на 6 држави, домаќино Северна Македонија, потоа Соединетите Американски држави, Албанија, Бугарија, Црна Гора и Литванија, од вчера до 9 јули како дел од досега најголемата вежба организирана во нашата држава, одлучен удар, ќе ги развиваат подготвеността и меѓусебната интероперабилност, клучни способности за сите арми во Алијансата. На отварањето на вежбата на полигонот Криволак, заменик министерот за одбрана Беки Максути порача дека ова досега најголема вежба што ја организираше нашата армија се случува во вистинско време, во која нашата држава е исклучително горда на постигнатото и дека Алијансата добива искрен и посветен сојузник. Ние сме сојузник што цврсто верува во вредностите на Алијансата и кој знае да се бори за демократијата, слободата и еднаквоста, владењето на правото. Сојузник што знае дека живењето и практицирањето на тие вредности е основата за развој на едно современо демократско европско општество, рече Максути. Амбасадорката на Соединетите Американски држави Микела Швајцер Блум се заблагодари и честите на армијата за организацијата на вежбата. Лидерот на ДУИ Али Ахмети вели дека не ги слушал, ниту сака да ги слуша снимките од разговорите, што ги објавува ЛЧК, а кои се однесува на функционери на ДУИ. Во обраќање на прославата 17 годишнината од постојањето на партијата, Ахмети ги повика надлежните органи да постава бидејќи снимките биле нелегални. Бомбите не сум ги слушнал и не сакам да ги слушам. Нека објави официјални разговори да видат сите кој е Ахмети, а не приватни. Органите на прогонот нека се занимаваат со случајот, рече Ахмети. Ги проследивте вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на информативната емисија Вести. Пријатно.